Со средства обезбедени преку Светска банка во висина од 200.000 евра, во општина Крушево во моментов се реализираат три проекти. Со околу 70.000 евра, вчера се набави механизација која што и била потребна на општината, особено за расчистување на снегот во зима и одржување на патната инфраструктура. Набавката на ровокопач, скип машина отоварувач е само еден од трите проекти кои општина Крушево ги реализира со средства обезбедени од Светска банка. Набавката на оваа скип машина дојде како резултат на директните барања на граѓаните, бидејќи како Крушево, како планинско место, неопходно имаше потреба од машина која ќе обезбеди зимско одржување на патиштата. Паралелно со тоа ќе се обезбеди чистење на речните корита на територијата на нашата општина, чистење на канавките покрај улиците, покрај патиштата, покрај манастирот Свети Преображени, нивно одржување и пред се за било каква потреба на општината ќе биде од корист оваа машина. Другите два проекти кои што се реализираат се реконструкција на водоводната мрежа во Крушево и изградба на нови улици во населеното место Врбоец. Останатите два проекти се реконструкција на водоводна мрежа прва фаза во Крушево. Имплементацијата на тој проект веќе тече. Се реконструира дел од краците кои што се предвидени со тој проект. А третиот проект кој што треба да започне е реконструкција на две постоечки улици во населеното место во Врбоец. Реконструкцијата на улиците е во вкупна должина од 1200 метри, а се реконструираат шест краци во градот. Оние краци кои што се назначени дека има најголема потреба да се реконструираат поради загуба на вода, со вкупно 92 кукни приклучоци и останати, значи, приклучоци на самите водоводни мрежи, вкупно некоја бројка од 105 кукни приклучоци. Според динамиката, реконструкцијата на првата фаза од водоводната мрежа во Крушево треба да заврши до крајот на месец октомври.